I like to move it, move it. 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 You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Почитувани гледачи на МТМ телевизија, здраво и добре дојавте во третото издание од четвртата сезона од проектот МТМ Кошаркарска лига за сезоната 2013-14. Денешното издание ќе го започнеме со три интересни надпревари кои се одиграа во спортската сала Градски парк, а ќе ги видиме децата од генерацијата 99-2000 кои го одиграа второто коло во новата сезона. Освен надпреварите во денешната емисија, ќе може да ја погледнете и стандардната рубрика Топ 5 на недобрите потези од ова второ коло во генерацијата 99-2000, а крајот на емисијата секогаш е резервиран за најавата за следното коло. Драги гледачи, останете покрај малите екрани во наредните половина час. Чест да го отворат второто коло во генерацијата 99-2000 ја имаат тимовите на Академија Баскет и Квиско Баскет. За Академија Баскет настапија Георги Божиновски, Димитар Тасевски, Георги Неделковски, Антонио Цаневски, Иван Балов, Тео Николовски, Леон Личовски, Борис Насков, Миле Трајковски, Бојан Радевски, Андреј Андреев, Димитар Чакар, Горас Димовски, Марко Марковиќ, Бојан Милев и Борис Блажевски. Тренер на екипата е Зоран Балов. За Квиско Баскет настапија Андреја Деловски, Никола Демисковски, Филип Коцевски, Јован Александровски, Никола Мирчевски, Матеј Стојков, Андреј Стојков, Тодор Петров, Алекса Алексовски, Кристијан Милошевиќ, Коца Мурат, Тихомир Николов, Илија Србиновски, Борја Наумовски, Ѓорги Зафировски и Теодор Димовски. Тренер на екипата е Митко Костовски. Во следните 10 минути, почитувани гледачи, ќе ги погледнеме најинтересните моменти од овој надпревар. Одличен почеток на надпреварот има кошаркарите на Квиско Баскет, каде уште на стартот направија солидна разлика, која од минута се повеќе ја зголемуваа. Кошаркарите на Академија Баскет не може да го следат темпото на игра и резултатот на кошаркарите на Квиско Баскет. На неколку пати се доближуваат до резултатот на Квиско Баскет, но никако да го израмнат.
Квиско баскет рутински до крајот ја држуваше предноста и на крајот стигна до победа. Скоро сите кошаркари на Квиско баскет постигнаа поени, но најпрецизни беа Кристијан Милошевиќ со 9 и Тихомир Николов со 8 поени. Кај Академија баскет со по 8 поени најдобри беа Иван Балов и Димитар Чакар. Наградата од нашите пријатели Агенцијата за млади и спорт за најдобриот играч на надпреварот ја добија Кристијан Милошевиќ од тимот на Квиско баскет. Јас сум Никола Неделковски, тренирам во кошаркарскиот клуб Академија баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Илија Трековски, тренирам во кошаркарскиот клуб Академија баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Иван Балов од кошаркарскиот клуб Академија баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Димитар Тасевски, тренирам во кошаркарскиот клуб Академија баскет, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Антонио Цаневски, тренирам во кошаркарскиот клуб Академија баскет и вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Во вториот надпревар од второто коло во МТМ Кошаркарската лига во генерацијата 99-2000 се сретнаа тимовите на КК Томас од Тетово и КК МНА од Кавадарци.
За кошаркарскиот клуб Томас од Тетово настапија Беким Бајмак, Кристијан Трифуновски, Фис Точи, Давор Стефчевски, Јуан Бесими, Миле Јовановски, Дон Точи, Илир Хашими, Флоријан Синани, Мартин Тодоровски, Зија Алију, Исен Исени, Арди Муслиу и Никола Сербиновски. Тренер на екипата е Крумислав Божиновски. За кошаркарскиот клуб МНА од Кавадарци настапија Александар Витанов, Никола Тегиваров, Благоја Николовски, Блажи Димитровски, Павле Давчев, Кире Минчев, Ристе Атанасов, Ангел Петров, Сашко Јанков, Дарио Давчев, Јован Митров, Саше Крстиќ, Александар Тасев и Стефан Ристевски. Тренер на екипата е Маја Видикова. Во следните 10 минути ќе ги погледнеме најинтересните моменти и од овој надпревар. Интересен надпревар одиграа овие два тима во рамките на второто коло во генерацијата 99-2000. Во првото полувреме се играше израмната кошарка, но сепак кошаркарите на МНА постигнаа повеќе поени од Томас, па така по првиот дел има минимална предност од 1 поен предност 13:12. Во втората четвртина МНА повторно беа поуспешни од Томас и на полувреме заминаа со предност од 6 поени разлика за 24:18. Во второто полувреме кошаркарите на МНА продолжија со својата ефикасна игра како во одбраната, така и во нападот и ги казнуваа сите грешки на противникот. Сепак и тетовчани покажа дека можат одлично да одиграат и не дозволија предноста да се зголеми на плюс 10.
со 12-10 МНА ја доби и оваа четвртина и пред стартот на последната четвртина МНА имаше предност од 36-28. Создадената предност до крајот на надпреварот МНА ја одржуваше, а Томас не успеа во своите обиди истата да ја достигне. Па така неизбежен беше поразот од 42-35. Кај победниците, кошаркарскиот клуб МНА од Кавадарци со 9 поени најдобар беше Александар Витанов, а 7 постигна Саше Крстиќ. Кај Томас од Тетово, прв средец во тимот, но и на надпреварот беше Фис Точи со 13 коша, 7 даде Бекин Бајмак, а 6 Јуан Бесими. Наградата од нашите пријатели Агенцијата за млади и спорт отиде во рацете на Ангел Петров од тимот на МНА Баскет. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. И во последниот надпревар од денешната програма се сретнаат тимовите на АБ Песталоци и Работнички. За АБ Песталоци настапија Дамјан Спиридоновски, Марко Марковиќ, Димитар Чакар, Горас Димовски, Борис Блажевски, Бојан Милев, Виктор Трповски, Миро Зиновски, Кирил Пајмаковски, Михајло Митев, Матеј Ефремов, Стефан Проданов, Давид Стефановски, Андреј Брова, Марко Симовски, Јана Марковиќ, Ина Ѓозо, Дамјан Радуновиќ, Игор Лазаров, Емил Исаевски и Стефан Наумовски. Тренер на екипата е Марко Трајковски. За кошаркарскиот клуб Работнички настапија Александар Марковски, Илија Саздовски, Никола Крстиќ, Давид Пренков, Давид Станиќ, Александар Костадиновски, Марко Рендевски, Огнен Стојановски, Владан Драговиќ и Панче Арсовски. Тренер на екипата е Златко Мокров. Во следните 10 минути ќе ги погледнеме најинтересните моменти и од овој надпревар. Кошаркарите на Работнички и АБ Песталоци одлично започнаа, се играше кош за кош, па во една таква игра поуспешни беа Работнички, кои минимално ја добија стартната четвртина. Во вториот дел продолжи одличната игра на Работнички, кои од минута во минута само го зголемуваа водството.
АБ Песталовци имаше и своји моменти. Тие до крајот на полувремето малку ја ублажија високата предност на Работнички. Во третиот дел, тимот на Работнички уште повеќе се разигра, ја зголеми разликата, со која и дефинитивно ги сруши надеждите на АБ Песталовци за достигнување на истата. Последниот период беше само рутински одиграна од двете екипи, па така тимот на Работнички стигна до нова победа во МТМ Кошаркарската лига. Здраво, јас сум Војан Саносов и вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Дарко Соколов, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Предраг Самарџиски, кошаркарски репрезентативец на Македонија, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Јас сум Марин Докудовски, гледате МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Следува рубриката Топ 5, каде ќе ги видиме најдобрите 5 потези од ова второ коло од четвртата сезона во МТМ Кошаркарската лига кај генерацијата 99-2000.
Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. А како тоа го прават најдобрите, погледнете во најновите топ 5 потези во Кошаркарската Евролига и NBA лигата. Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está rica. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está rica. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está rica. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita. I like to move it, you like to move it. Здраво, јас сум Иван Таваковски, член на кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледајте МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Виктор Блажевски, член на Кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледајте МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Матеј Дабевски, член на Кошаркарскиот клуб Академија Баскет, а вие гледајте МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Следното трето коло од оваа генерација на деца, родени 99-2000, се игра на 30 ноември. Почитувани гледачи, завршува и денешното трето издание од четвртата сезона на МТМ Кошаркарската лига за сезоната 2013-14. Се надеваме дека го задржавте вашето ценето внимание покрај малите екрани и уживаевте во мајсториите на децата. Ние се гледаме повторно следната недела со надпреварите од нашата лига која ексклузивно се пренесува на програмата на МТБ телевизија. Поздрав, почитувани гледачи, и се гледаме повторно за 7 дена. I like to move it, move it. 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 You like to move it.